ние порано го доживеавме тој врв, тој бран, летно, еве, есенски да го наречам, кој што, нали, практично и може би не е бран, туку може би е само една грба на еден единствен епидемиски бран, на една грба на, двогрба камила, и сега втората грба не чека, заради тоа што оној првиот, или првата грба, стивна заради воспоставување на, велиме, епидемиолошка рамнотежа на едно ниво на интензитет на пренесување на вирусот, какво што го имавме во летни услови на пренесување. Активностите се одвиваа на отворено, имаше мали ризици за пренесување, мала динамика или интензитет на пренесување. Сега со, од една страна, со заладување на времето, сите средби се случуваат донатре. Од друга страна или трета страна, овој период беше период на многу интензивно дружење заради предизборните активности на сите партии, а ние видовме дека буквално, ама буквално, туку речи, никој не почитуваше мерки, било во предизборните средби, било активности, митинзи, славја после првиот круг. Така што тоа е нешто што дополнително налива масло на огнот, на епидемискиот оган, и факт е дека тоа резултираше со конечно почеток на покачување на бројките,